Нашиот сограѓанин Методи Митев, кој боледува од хередитарна спастична параплегија, бара помош од сите хумани граѓани на општина Кочани и пошироко, да му помогнат да ги собере потребните финансиски средства во вредност од 28.000 евра за операција во Кина. Сега сакам, па јавно, да тражам една помош од сите хумани луѓе, како што ми помогнаа за количката, така да ми помогнат да можам да ги соберам средствата што имам пратено во Кина, мои документи, и имам голема можност со гаранција 99% дека 3 до 6 месеца ќе застанам, дека ќе можам повторно да застанам на нози. Така да, за таа операција се ми потребни 28.000 евра пари, што не сум во можност да ги соберам парите, ги немам потребните средства. И апел до сите газди и сограѓани на град Кочани, кои можат и сакаат и имаат волја да ми помогнат, да можам да ги соберам парите, да идам на операција и да можам да пак да функционирам како што е било и пред тоа. Во собирање на потребните финансиски средства му помагаат и членовите на младинската организација Единство при Средното општинско училиште Љупчо Сантов од Кочани. Младинската организација Единство ќе биде секој пат тука за да помогне на оние кои им треба помош. Освен хуманитарни концерти, ќе правиме и други настани кои ќе бидат во големо значење за луѓето кои им треба помош. Организиравме хуманитарен настан за да му помогнеме на Методи Митев. А сега повторно сакаме да организираме хуманитарен концерт. Не го знаеме точниот датум, но ќе бидете информирани за тоа подоцна. Со тоа сакаме да ја покажеме нашата хуманост повторно, за да собереме доволно средства за да биде опериран во Кина. Инаку, Методи неодамна собра средства за набавка на мобилна количка, па се надева дека наскоро ќе ги собере и останатите финансиски средства за извршување на операција во Кина, каде му ветуваат 99% успешна операција.